со блокада на трите главни сообраќајници во Скопје во 10 други градови низ Македонија од ВМРО ДПМН се обидуваа да ја натераат владата да каже зашто точно преговара со Бугарија. Во главниот град денеска 2 часа се протестираше пред собранието, пред трговскиот центар Мавровка и пред поранешната зграда на Нова Македонија. Идентитетот, јазикот, културата, обичаите, традицијата не смеат да бидат на преговарачка маса. Затоа ние постојано велиме да слушнеме од власта што преговара, што е на маса. Ко креваме гласот, сакаме да слушнеме каков е тој договор, дали има договор и дали нешто се преговара за скриени кулиси, односно дали повторно нешто што граѓаните не го очекуваат и не го сакаат, некој ќе го преговара. Од ВМРО ДПМН е тврда дека владата воопшто не ги консултира за преговорите. Тие се сомневаат дека двоецот Заев Вучковски во Бугарија преговара за тоа дел од декларацијата во бугарскиот парламент да влезе во преговарачкиот процес и тоа во првите 5 поглавја. Според нив тоа би било погубно затоа што тоа ќе значи преговори без крај. Премиерот Зоран Заев пак вели дека со Бугарија се преговара за патоказот за пристапните преговори со ЕУ, при што се водат разговори на секторско ниво. Изградба на железниците, патиштата, коридорот 8 и конекцијата меѓу двете земји, соработката помеѓу Министерството за култура, помеѓу агенциите за млади и спорт, помеѓу националните радиодифузни сервиси, помеѓу, не знам, Министерството за образование, труд и социјална политика, здравство и слично. Тоа е навистина патоказот за кој што се разговара. Јас верувам ако се усвои, дефинитивно ќе биде потврден на меѓувладина конференција која што ја водат двајцата министри за надворешни работи, нашиот министер и бугарскиот министер за надворешни работи. Сето друго се разговара под раководство на португалското претседателство. Протестите на ВМРО ДПМН ќе продолжат и во следните денови, а се најавува и можна институционална блокада.